Голема хуманост на младите винички волонтери финансиски и морално помогнаа три семејства. Тие обезбедија средства да платат лице асистент кој ќе се грижи за Лозена Анастасова, лице со тежок телесен инвалидитет, а преку акцијата Сите на тркалца помогнаа за купување мебел во домот на социјално семејство. Една од акциите ни беше традиционалните тодорови трки, каде што продававме шекерни јаболки, исто така лимонада и пуканки. Собравме вкупно околу 7000 денари, од кои купивме плакар, но исто така голема благодарност до фирмите кои ни даваа спонзорства, како што се плакар за обувки, лустер, тепих и друго. Благодарение на нивниот ангажман, брат и сестра ќе можат да заминат на екскурзија. Помогнавме на 11 члено семејство, 9 детно, кои се од социјално загрозен карактер, со што преку хуманитарни активности, како сликни насмевка и штанд, собравме парични средства и ги наменивме за да ги обезбедиме основните потреби на семејството. Обезбедивме многу облека, храна и ја плативме екскурзијата на двете од децата. Се во ова е резултат на така наречените ПХВ проекти на Виничкиот Црвен Крст за промоција на хумани вредности. Целта на проектот е децата, младинците да ги научиме дека може да направат некоја промена во животите на луѓе околу себе, прво да научат да ги детектираат социјално загрозените луѓе и деца кои што се во нивното обкружување, во нивните училници, во нивните семејства потесни и пошироки, а потоа да сватат дека и без буџет, само со нивната најдобра волја и широко срце може да направат огромна промена. Виничкиот Црвен Крст е еден од најактивните во регионот, а освен крводарителски акции, во континуитет организира и предавања и хуманитарни акции.